Советничката група на СДСМ во Штипскиот совет и официјално ја поднесе претставката до Државната комисија за спречување корупција. Повикуваат комисијата да отвори предмет за скандалот наречен кумска врска и да утврди, како што велат, како парите на граѓаните завршуваат во џебовите на семејно-кумските врски во општина Штип. Како што најавивме денеска, советничката група на СДСМ од општина Штип поднесе претставка до Државната комисија за спречување на корупција за скандалот кумовска врска. Очекуваме во рамките на своите надлежности Државната комисија за спречување на корупција да постапи, да го истражи скандалот кумовска врска во општина Штип и да утврди дали постои судир на интереси. Повторно посочија дека постои основен сомнеж за судир на интереси, бидејќи сопствениците на спорната фирма, која добила на тендер, се во роднинска врска со член на управниот одбор, кој пак е кумаши на градоначалникот. Јавноста е запознаена за овој скандал што ја тресе општина Штип, предводена од градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов. Тендер вреден 20.000 евра е доделен од страна на јавното претпријатие ИСАР на фирма на чии сопственици се во роднинска врска со член на управниот одбор на ЈП ИСАР Методи Јорданов, поточно нивни зет. Дополнително, освен тоа што е во роднинска врска со сопствениците на фирмата, Методи е кумашин токму на градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов. Градоначалникот Иван Јорданов претходно посочи дека пријави треба да поднесат и за други случаи, а денеска повторно ги охрабри да го сторат тоа. Во исто време ги охрабрувам да поднесат пријава за сопругата на Јане Миланов, зашто сѐ уште ги нема вратено украдените пари од касата на физикална терапија, дело за кое е условно осудена, и како неговата ќерка е поставена управител во Црвен крст Штип, да поднесат пријава за семејството Бочварски, кое добива тендери, гради стамбени згради и произведува струја, да поднесат пријава за сопругата на директорот на затвор Штип Мики Тодоров, која е поставена за раководител на сектор во УJП Штип, да поднесат пријава за Никола Тушев, поставен како началник на инспекција во УJП Штип, како зет на министерот Бојан Маричик, вели Јорданов во писмено соопштение.